Почитувани граѓани, пред некој ден бевме сведоци на уште една од оние смешни манипулации во организација на СДСМ во Струмица. Наводно група млади невработени лица се собрале до Дрвце во Саксија, поставено на магистралниот пат кон Република Бугарија, со цел да обвинуваат за нереализирани проекти. УМС Струмица ги повикува младите во градот да не бидат дел од манипулациите на бизнис олигархијата во СДСМ и да не бидат учесници во низините смешни сценарија. Во таа група од троица млади луѓе препознавме активисти на СДММ. Студент на најскапиот приватен универзитет во земјава се представува како невработен, инаку член на СДММ во Младинскиот парламент. Другиот пак студент на економскиот факултет во Струмица исто така активен член на СДММ. Бидејќи се обидуваат да дезинформираат за проектите на владата во Струмица, со што самите стануваат жртва на манипулацијата, на лекомислено надевајќи се дека некој ќе поверува. УМС Струмица ги повикува СДСМ да не ги манипулира младите во градот и да ми објасни дека патот Струмица Радовиш се гради и во него владата инвестираше повеќе милиони евра. Патот Кондојран исто така се гради, но после половина век. Исто во изградбата на магистралните патишта се од фондовите на Република Македонија. ЈП Македонија пат редовно врши поправка на сите патишта кои се во неизина надлежност. Еден од проектите на владата е и економскиот факултет во Струмица, на кој студира учесничката во ова смешно сценарио. Студира во својот роден град токму благодарение на владата на Република Македонија. Воопшто нема зачудува фактот што СДСМ не може да најде повеќе млади невработани, па морале да ангажираат двајца студенти представени како група. Тоа е сосема нормално, бидејќи неодамна промовираниот план за вработување на активистите на СДСМ се реализираше и сега ги вработуваат и предучедите. Ги повикуваме младите од Струмица да не земат пример од овие млади луѓе, студенти кои дозволили да бидат предмет на манипулација на бизнис кланот на градоначалникот, кој патен предходно беше пратеник во парламентот и не направи ништо за изградба на патиштата до Струмица. За иронијата да биде уште поголема и покрај тоа што во врвот на СДСМ Струмица се оногиат оние кои ги асфалтираат патиштата во градот. Речи нема улица на која нема дупки, освен оние кои ги поврзуваат бизнис објектите на кланот. Ви благодариме.